живееме во време на дигитална експанзија, кога информатичките технологии се секаде вписани. Најновиот факултет за информатика генерира програмери кои се подготвени да одговорат на потребите на меѓународниот пазар на труд, силни во своите технички способности и изворени во своите меки комуникацијски вештини. Брзиот развој на мојата кариера во Фарио Фарма во најголем дел е производ на вештините и знаењата кои ги стекнав студирајќи на постдипломските студии на овој универзитет. Денес сум координатор во Фарио Фарма и нема тука да застанам. Јас и моите другари веќе се запишавме на овој универзитет. Јас се одлучив да се запишам најмногу поради начинот на студирање, професионалноста и можноста за летни пракси во странство. Моја Yeah.